И по 23 години од случувањата на Карпалак, државата нема слух да го реши овој случај. Како се случи терористичкиот чин каде што загинаа десетмина прилепчани? Ова е ставот на преживеаните бранители, учесници во конфликтот од 2001 година, кои што денеска одадоа почит пред споменикот на загинатите бранители на Карпалак во прилепската касарна Мирче Ацев. Од околу 100 преживеани учесници на овој немил настан, 15-тина се веќе починати во текот на овие изминати 23 години. По 23 години до сега ништо не се знае, никој ништо нема објавено. Сеќавањата никогаш нема да исчезна. Која е вашата Траумите што ги имаме, никогаш нема да ги заборавиме. Нашата порака е никогаш да не се понови. Ние секоја година бараме да се расчисти, ама ветува, ама до сега никој ништо нема сторено. Каде е немањето на волја? Каде е? Се знае каде е. На врвот на државата. Пред спомен обележјето, освен здруженијата на бранителите, се поклонија и семејствата на загинатите, делегација на Арама, Општина Прилеп, како и членовите на Општинската организација на Сојузот на борци на Прилеп. Денес се сеќаваме и евоцираме спомени, а дел од непосредните учесници во тогашните случувања преку нивните сведочења ја пишуваат историјата која не треба да биде заборавена. Дел и од нивните преживеани другари учесници во настаните денес се за жал починати. Денешниот и утрешниот ден треба да бидат денови на сеќавање и одавање на достојна почит на бранителите. Утре ќе биде одадена почит на нивните вечни почивалишта. Во црквата Света Петка ќе се одржи панихида, а свежо цвеќе ќе биде положено и на нивниот споменик во центарот на Прилеп. Делегации ќе ја посетат и местноста Карпалак на патот Скопје-Тетово.